Ети бе. Йо, you are so majestic, bro. Чекай малце, Стеф. You are so majestic. Анджелка! Не! Те гледам. Ова ми се вика два различни типа на луѓе. Има еден му оди близко со камера, му мести убаво камера, му се восхитува на неговата убавина, сака да го гледа и доаѓа Анјелка со еден шотган у глава и го изеде цело месо.